5% највисоки плати го бил дадат просекот од 400 и нешто евра, бидејќи над 100 000 граѓани земаат минимална нето плата од 15 до 16 000 денари. Со најниски плати се конфекционерите, кожарите и други слични професии. Од безмалку 800 000 вработени во државата, дури 65% имаат плата далеку под просечната. Секој осми вработен зема минимална од 15 000 денари, а кај само 5% завршуваат највисоките примања. Тоа значи дека само една третина од вработените во државата имаат плата колку просечната или малку поголема од неа. Последните податоци од Државниот завод за статистика зборуваат дека реално платите ги билдаат само неколку дејности. Најдобро платени се вработените во ИТ секторот, чиј просек надминува 70 000 денари месечно. Високи плати имаат вработените во финансиите, во воздухопловството, фармацијата и уште неколку други. Практично највисоки плати имаат само 5% од вкупно околу 800 000 вработени во државата. Најниски просечни плати има во заштитните и стражните дејности, едва и над 16 000 денари. Со нето плата од 18 000 денари се кожарите, конфекционерите, работниците во услугите поврзани со одржување за згради и дејности на уредување и одржување на животната средина, вработените во гостителството. Наспроти фалбите на политичарите дека наскоро просечната плата во државата ќе достигне 500 евра, дури 100 000 граѓани ја примаат минималната плата која сега изнесува 250 евра или 15 300 денари, што е двојно помалку. Тие луѓе треба да работат 2 месеца за со двете плати да го достигнат едномесечниот просек.